Здраво, другарчиня! Аз съм учителката Цоца от Свети Николе от градинката Рахилка Гонева. Денеска ке се дружиме и ке ги изучуваме месеците во годината. Месец по месец, 12 месеци ни даваат една година. Но најправо ке ви ја разкажам приказната за девојчето и 12-те месеци. Една вечер си седеле во дворот една мајка со керка си, облечена убаво, а покрај нив седела незината пасторка, тажна, слабичка и порталава. Кога се стемнило, мајката ѝ рекла на пасторката: «Оди до изворот да донесеш вода». Девојчето послушно земало две стомни и тргнало во ноќта кон изворот. Кога стигнало, девојчето видело чудо. Покрај изворот седеле 11 мажи и една баба. Девојчето исплашено и со трепет им пришло и тивко рекло: «Добра вечер, добри луѓе». Бабата веднаш се намуртила, ја отворила устата и ја прашала: «Девојче, ние сме 12-те месеци. Ајде сега кажи, кои месеци се поубави, а кои полоши во годината?» «Златна бабо», одговорило девојчето, «сите месеци се убави, поубави. Нема лош месец во годината. Ај, наполни вода и оди си, златно девојче», рекла бабата, «да си благословено за секој збор од устата, да ти паѓа по еден златник». Девојчето се вратило дома кај маштејата со водата, а не се ја фатило јад кога видела дека од устата на девојчето паѓаат златници. Утре вечер пак си седеле во дворот мајката, керката и пасторката. Кога се стемнело, мајката ѝ рекла на керката: «Оди ти по вода, керко, билки ќе се вратиш со златна уста». Керката ги земала двете стомни и тргнала во ноќта кон изворот. Кога стигнала, пак околу изворот седеле 12 месеци, наредени во круг на едно тркало. Стаписана керката, исплашена, та не рекла ни добра вечер: «Девојче, ние сме 12-те месеци. Ајде, кажи, кои месеци се лоши, а кои добри во годината?» «Па и малите деца знаат кои месеци се полоши, а кои добри», одговорило девојчето. «Еднаш јануари и февруари се најлоши, а марта е најлуда со 300 умишта. Ај, наполни си вода и оди си, злобно девојче», рекла бабата, «за секој збор од устата да ти паѓаа змиулчиња». Кога стигнала дома, при секое прозборување почнале да ја излегуваат змиулчиња од устата. Мајката избезумена и бесна почнала да ја вика и да ја кара пасторката: «А златното девојче, од што молело со милни зборови, се засипнало во блесокот на илјадници златници што му паѓале од устата». Ова дечиња беше приказната за девојчето и 12-те месеци. Ајде сега
да ги наброиме месеците еден по еден. Декември од јануари побара, докусурија годината стара. Февруари му заповеда на март, пролетта нека биде на старт. Април посака во мај, птиците да запеат сред сјај. Јуни на јули му рече, лето е, сонце нека пече. Август на септември му даде гранка, есента нека ти е на дланка. Октомври со ветрот да дува што фати, дождовите на ноември му ги прати. Декември пак маршира преку лутата зима, се промени есенската клима. Еве, дичиња, тоа се 12 месеци кои што ја сочинуваат една година. Ајде сега да ги повториме уште еднаш. Јануари, февруари, март, април, мај, јуни, јули, август, септември, октомври, ноември и декември. Че секој месец, обдека на сликата, си има своја карактеристика и своја сликичка. Вие за домашна задача ќе имате, дечиња, да ја нацртате сликичката на месецот по кој што сте родени. До видување, до следното видување.